Здраво и добре дојдовте на денешната подкаст епизода, во која што и секако ќе зборуваме за темата која што ја најавив, а тоа е што е разликата помеѓу курс, тренинг, учење, читање, консалтинг, менторинг, мастермајнд или што и да значат сите овие денешни нели термини ново создадени. Имено во минатото работев долги години како консултант за развој на мали и средни предпријатија и она што беше моја улога е токму да им го скратам периодот на развој на самите компании. Чисто пластично да објаснам како тоа изгледаше во минатото, кога еден предприемач нормално воочува некоја препрека во неговиот бизнис и се обидува да пронајде решение, но ете, може би се обидел еднаш, два пати или повеќе пати на различен начин, но тоа не вродило со плод. И обично луѓето кои што едноставно се амбициозни, кои што сакаат нели да кренат рака и да побараат помош од стручно лице, обично ќе дојдеа на разговор, ќе ми го воочеа проблемот со кој што се среќаваме, ќе се договоревме нели за начинот на соработка, како изгледа мојот ангажман и останато, и откока ќе идентификуваме конкретен проблем, за тој ист проблем и сме испорачувале решение. Но, што значи консалтинг? Консалтинг значи, буквално едноставно ми ја препушта цела грижа мене, односно јас ја сносам целовенасната одговорност, за да му испорачам на мојот клиент клучна рака, односно да ги решиме предизвиците за кои што сме се договориле. И обично тоа се изведувало во три фази, од која првата фаза е анализа на постоечкото работење, следната фаза било предлог за унапредување, значи она што ќе го добиеме од анализите, да видиме кои се можните решенија, кроиме планови, правиме подготовка и кога тој план ќе се одобри, подоцна сме го имплементирале и нормално онамо каде што ќе има предизвици, а секогаш ги има, жива материја, работиме со луѓе нормално, секогаш кога ќе се создадеа некои проблеми, сме работеле конкретно решавање како би ги надминале тие проблеми во смисла нели со обуки, со тренинзи врзано за тој конкретен проблем и сме постигнувале резултати. И ова било супер, секогаш и носи резултат, но потајно, скоро во 90% и па и повеќе од случаевите каде што сме имале топ резултати, а голем дел сме имале нормално, поентата беше што од секогаш ме копкало зошто тие промени долгорочно не обстојуваат и што може би пропуштам или грешам како би можело да обстојат подолго тие промени. Или, да не бидам филозоф, да кажам конкретно што се случувало, во овој случај каде што ми го доверувале цела компанија фактички на доверба, обично за 6 месеци, што год и да е, каков може ни да е проблем, секогаш сме го решавале овој проблем. Но што најчесто се случувало? Она што се случуваше беше, после моето излагање од овој период, обично за брго кратко време се враќаа работите по старо и секогаш имав чувство на одговорност, се велам, а зошто ова се случува, зошто луѓето не се истрани понатамо, нели? И по моето заминување да функционираат на тој начин. Она што го сватив со тек на време е дека всушност ова е супер организацијска стратегија, меѓутоа само една работа недостасува во одредени случаеви, а тоа беа повеќето, а тоа е имаме два најчести проблема во бизнисот. Едниот е кога бизнисот ќе го надрасне собственикот, значи бизнисот толку е има замаец влезено, имплементирани системи, јак организацијски тим, има добар удел на пазар и значи создадена е само управувачка компанија, а собственикот веќе на некој начин ја го саботира растот, бидејќи ја губи контролата, оти компанијата зема замав сама за себе. Овој човек едноставно не може да ја прати, не може да ја следи, оти ги надминала неговите способности. И во тој случај обично луѓето едноставно прават саботажи несвесно како би го сопреле развојот со цел за да имаат контролат. И вториот момент е каде што собственикот ја надминал компанијата, а тоа значи дека веќе е заситен од постоечкото работење, он гледа, има нови погледи, нови видици, сака нов пазар, поголем удел, нови производи, нови услуги, што и да е. А во моментот компанијата не е во состојба тоа истото да го постигне. Што значи, овде имаме два крајности. Во едната е каде компанијата го прераснала собственикот, а во другиот случај е кога собственикот ја надраснал фирмата. И сега, зошто ти го зборувам ова? Затоа што во онаа ситуација, каде што имав собственик, кој што не може да го следи развојот, значи сме ангажирал, сме направиле системи, сме подобриле продажби, или зашто би се базирало унапредувањето,
Подоцна собственикот фактички е останат со истиот мајндсет, со истиот начин на сваќање, со истите негови навики и што се случуваше? Додека сум јас тука ситуацијата ја држам под контрола, односно го изолирам од секојдневното работење како би можел менеджмент тимот да функционира самостојно и нормално, исто така и вработените. Но што се случуваше? Овој човек кога ќе се остане со истите сваќања, со истиот мајндсет, он несвесно почнува по старо да функционира, што значи им правеше упат на вработените или тоа би значело пикање на налози преку ред, е овој ми е пријател, дај убрзате, па не знам му требало финанси за икс работа, еј трчајте ова, дај остај тоа ти направи ова, да, и фактички оп по старо се враќаше се и сосема од денеска од овој агол сваќам, зошто? Затоа што истиот тој собственик на идентичен начин и ги создал проблемите, сме го средиле организацискиот дел, но фактички овој прв човек е останат на стариот начин мајндсет и он ма прво што прави е продолжува по стариот начин и сето тоа го урушува. Ова е во повеќето случај, а секако дека сум имал и такви случаи каде што имаме подолгорачна соработка, почеста комуникација, луѓе кои што работаат на себе и секако дека ова што го зборувам сега како пример не се случувало во сите случаеви. Е сега, што е разликата помеѓу курс, мастермајнд програм или да кажам или друг тип начин на едукација или еве конкретно консалтинг кој што веќе го опишав? Курсот е супер, одлична работа, но е недоволна, но е сосема окей за сумата која што чини. Значи, имаме курсеви за дизайн, за продажба, за, не знам, за сметководство, курс за ова, курс за она, и тоа е супер. Но што е проблемот со курсевите? На истиот тој курс ти имаш кратки видеа, тренинзи, материјали и се, но ти немаш контакт со лицето кое што го е автор, да кажеме, нели, или носител на тој проект, затоа што ти работиш онлайн, ти работиш самиот со себе, но што е проблемот? Ти го зголемуваш когнитивното сваќање, значи сваќаш многу повеќе работи, сега имаш многу повеќе информации, знаеш и имаш и како, но овде е проблемот кога ти си сам со себе, ти немаш фидбек дали нешто работиш добро или лошо, дали некоја задача, вежба, развој, што го ти да е, па е макар и примена на некој алат, дали го работиш добро или не, и кога луѓето се несигурни во себе, едноставно не тргаат во акција и затоа, не велам дека курсевите се лоши, но не се доволни, а впрочем и затоа е таква цената, затоа што лицето, носителот или авторот на тој курс, едноставно не го вклучува дополнително своето време, па затоа и цената е помала. И ова е супер за луѓе кои што се почетници, кои што се почетници во својот бизнис, конкретна активност некоја која што сакаат да научат, и тоа е супер, но е супер за почетничко ниво. Ако си ти собственик на бизнис повеќе од 2-3 години, ова за тебе нема никаква апсолутна вредност. Од друга страна, прашањето е зошто би купувал курсеви кога има многу подруги по добри начини за да тоа го спроведеш. Сега, што е разликата помеѓу едното другото, значи курс, консалтинг и мастермајнд програм кој што го работам јас, барем на начинот кој што јас го работам, а токму тоа е спојот помеѓу курс, консалтинг и едукација и менторинг. Што би значило сега и менторинг спомнавме, па тоа би значило следно. Кога доаѓаат учесниците на мастермајнд, секогаш имам со нив воведен разговор да видиме длабоко да погледнеме во нивниот бизнис, што работаат, како работаат, оти секој еден бизнис има повеќе проблеми, оти е жива материја и сосема нормално, и тоа е идентично како кога, нели, може би се чувствуваме здрави, ама кога ќе одиме на лекарски преглед, нели, од анализите ќе не најдат еден куп работи. Значи, идентично е и во секој еден бизнис, но за овој период, за кој што трае од 6 месеци, ние се фокусираме на максимум 3 работи на кои што ќе ги решаваме и ги решиме тие проблеми, а они добиваат систематичен пристап како во иднина да ги решаваат и одредени понатамошни проблеми, значи да не морат да бидат зависни од мојот ангажман, туку да бидат самостојни во можност. Е сега, на мастермајнд програмот имаме 7 модули, односно од 7 сегменти во бизнисот, и за секој еден програм имаме клучни работи кои што е важно за тој сегмент и за сите тие имаат вежби, нели, и се среќаваме да видиме кој што работил, што сработил, што не сработил. Меѓутоа добиваат фидбек од моја страна или во превод,
Кога ќе погледнат одредено видео на одредена тема, под секое видео има работни материјали, ги одговараат вежбите и кога ќе дојдат обично во среда го имаме тој тренинг, изговараат да видиме како ги решиле тие задачи, а јас им давам фидбек што е добро, што е лошо, што може поинаку, дали може подобро, каде да внимаваат, каде да не грешат и останато. Што тоа значи? Дека директно од моја страна добиваат фидбек и помош како нешто да направат, како нешто да не прават и разменуваме искуства. И токму тука е спојот помеѓу консалтинг и менторинг, а тоа е мастермајнд програмот. Што друго би значело? Во тресеме цел бизнис, буквално, секако дека ние ги решаваме приоритетите, но што е важно? Важно е за се оставаме документи, трага и начин на кој што тоа функционира и нели приоритети. Сега ни е едно за решавање, некогаш може би друг начин, но што е интересно, кога работиме во група, обично луѓето добиваат просветлување, буквално во права смисла. Оти кога сме сами со себе, ние мислиме дека нашиот проблем е најголем, дека се нашиот бизнес е специфичен, дека проблемите со кои што ние се среќаваме, дека само ние ги имаме тие. Е овде е интересно, кога имаме 10 луѓе, група, нели, предприемачи на Mastermind, и кога зборуваме за иста вежба, за исти проблеми, за се останато, кога ќе слушнат луѓето дека имаат исти или слични проблеми, дека се тоа што им се случува е сосема нормално во зависност од нивото во кое се наоѓаат во нивниот бизнис, само е разликата каква е нашата перцепција, каде ние сме и се изгореле во минатото, што сме слушале од окружувањето па сме премногу може би внимателни, каде може би сме се избрзале во минатото па сме или се соочиле со некои проблеми. И убавината е кога разменуваме искуства, значи на една задача, 10 луѓе, 10 различни одговори, и ова е поентата, кога еден проблем решаваме, останатите 9 постојано учат, но поставуваат конкретни прашања. Оно што е интересно е дека исто така, секогаш ги следам што работеле, како работеле, докаде стигнале, и овој притисок, условно кажано притисок, да се обврзат дека секоја среда ќе дојдат со конкретни задачи, од тие конкретни задачи ќе произлезат конкретни активности, па ги викаме приоритети на неделата. Е сега наредната среда кога ќе дојде, треба да видиме што сработал, дали не, што ова значи. Ова е разликата што во минатото не можев да ја го постигнам, не можев. Може би и ми можел, ама еве најдов по еден по-добар начин, а тоа е да работиме на онлайн начин, каде што во исто време можеме да научиме со повеќе, да помогнеме на повеќе предприемачи, нели? И што ми е поентата? Поентата ми е дека паралелно ние градиме системи, паралелно ја унапредуваме продажбата, паралелно го унапредуваме маркетингот, односот со луѓето, со менеджментот, што и да е, но паралелно и собственикот го менува неговиот мајндсет. Или во превод ова е многу, многу, многу важно. Отеднаш го согледува неговиот бизнис од различен агол. Отеднаш воочува каде ги правил секојдневно грешките, може би ветувања неостварени, може би не би арогантен односот, може би круте, може би премек, може премолчелив е. Тоа се се интерни образци кои што едноставно, за кои што едноставно ние не сме свесни се дека не погледне некој од надвор, како се однесуваме, што работиме. И кога ќе погледне на бизнисот на буквално на еден ваков начин од ширина, буквално луѓето сваќаат каде грешеле во минатото, како да се подобрат и секојдневно тоа го работат. Ова е поентата. Значи не само што расте бизнисот, туку расте и собственикот, отеднаш и собственикот и тимот се на исто рамниште, односно имаат јасна заедничка визија и цел, а тоа е да создадат, да ја унапредат таа компанија или како и да е. Оно што друго се случува е буквално фантастично, а тоа е што за прв пат овие собственици добиваат една нова димензија, ново сваќање за нивниот бизнис, која е нивната улога, што треба да работат, што не треба да работат. И може би е попаметно да научиме нели што не треба или што треба да престанеме да работиме, отколку што да дотуриме. И ова е еден процес кој што трае и јас затоа, не верувам во книги брзи, нели, кои што не знам, ќе ни ветуваат чуда. Оти, пази, ти со твојот мајндсет, ја читаш таа книга, истите тие реченици за тебе значат едно, за некој друг што ќе ја чита значат друго, за некој трет значат сосема нешто трето, иста книга, исти зборови, но зависи од искуството твое,
твоето знаење, твојата стручност, значи од илјадници работи сва, значи како ти ќе ја доживееш и како ти ќе ја сватиш книгата, книгата фидбек нема да ти даде што работиш добро, што работиш грешно, што значи дека супер е читање на книги, но е недоволно за да ти можеш самостојно врз база на некоја книга нешто да унапредиш. Истото е и со курсот, супер ќе сработиш, но што понатаму едноставно не можеш. Зошто Mastermind програмот е фантастична алатка и консалтингот од стручно лице за стручна област? Затоа што тоа е најбрзиот и најкраткиот пат до успех. Односно, замисли само една професија. Што и да си? Архитект, програмер, инженер, адвокат, што год да си. На еве и за најчија да си. За да бидеш она што си денес, супер одличен експерт во програмирање, што браварија или што и да е, знаеме дека на луѓето им се потребни најмалку 5-10 години да ја повторуваат една иста работа, да добие знаење, да добие искуство, да добие искуство, односно фидбекот наученото, за да може да се подобрува понатамо. Значи, за да бидеш добар архитект, добар лекар, добар било што, тебе ти требаат најмалку 10 години фокусирана активност, проучување и извршување на таа задача. Поголемиот дел од предприемачите не се вистински предприемачи, туку се во пендинг ситуација, односно имаат претенденција, имаат тенденција да станат. Значи, они се најчесто во оператива. Лекари се, програмери се или не знам што, и се трудат да направат бизнис. И тоа е еден од најтешките начини, кој што не ти го посакувам, затоа што постои друг начин. Значи, она предприемачко размислување е следно. Кој мене може да ми помогне да го завршам ова активност или да го решам овој проблем? Значи, кој имам проблем со продажба, кој мене може да ми ја унапреди продажбата? Тогаш се фокусираш на лице. Дали ќе регрутираш, работуваш, што правиш, не знам, ама имаш 1001 задача кај што не учиш ти сега факултети, курсови, чуда да бидеш најболи продавач, туку бараш кој е еден таков ќе ти дојде, или ако веќе не можеш да најдеш, му обезбедуваш услови за да научи преку различни методи. Ако ти треба тебе лице, менаджер, шеф, одговорен, програмер, сметководител, што год да е, значи кога идентификуваш кој е лице тебе ти треба, ти такво лице и бараш. Но големата грешка што ја прават предприемачите, денеска, условно кажано, е што се обидуваат самите да си ги решат сите проблеми. И сега, ако на еден човек му треба 10 години да биде хирург, да биде програмер или што и да е, зошто мислиш дека маркетинг, за да можеш да совладаш и да генерира твојот маркетинг лидој ко машина, дека ќе можеш да го направиш со еден курс, со 2 месеци, 6 месеци или една година? Значи, 10 ти треба. Додека ти поминеш 10 години, условите на пазар и толку многу технологијата ќе се промени да твоето знаење повторно биде непременливо. За да ти научиш како да управуваш, менаджираш со луѓето, ти треба да завршиш и психологија, и управување, и менеджмент, и коучинг, и се. Колку години тебе ќе ти треба за да бидеш добар менеджер? Ако тебе ти треба да развиеш продажбата, колку време тебе ти треба за да сето тоа го совладаш? Значи, ова е убиствено за секој еден бизнис и ова е нешто што ги саботира, затоа што ние, луѓето, сакаме се самите да работиме, се самите да научиме, а предприемачите ова не го прават вистинските. Што прават вистинските предприемачи? Само се обидуваат, окей, ова е проблемот, да, супер. Како најбрзо да го решам? Колку им може да мене да ми помогне? Консултант, да, супер. Колку бе шефе, дојди, разреши го. Значи, ова е начинот на водење бизнес, кој што Mastermind програмот, буквално, мислам, барем дека се приближуваме кон идеалниот модел, бидејќи до сега поминаја стотици луѓе, имаме фантастични резултати и тоа ме охрабрува дека сме на вистински пат од фидбекот кој што го добивам од луѓето, а не јас да се фалам дека еве нешто сум посебен. Не сум посебен, само последните 20 години ги фокусирав или ги потрошив на коучинг, на психотерапија, на бизнис академија, на обуки, на тренинзи, семинари, на работа со луѓе, на вежбање постојано, на економија, на бизнис, на користење различни алати, волонтирање 4 години по проекти, консултанство уште 10 години. Значи, тоа е акумулирано огромно знаење и искуство, каде што денес имам вештини да можам да препознам дали се работи за мајндсет, дали се работи за навика, дали се работи за реален проблем во бизнис и она што ќе ви изненади од следнава изјава е следна, а тоа е дека до сега, најодговорно тврдам,
Скоро и не сум запознал човек кој што навистина не знае да води бизнис, дека навистина не знае да го реши тој проблем, туку најчесто со две раце подпишувам. Луѓето се многу свесни што им е проблемот, луѓето се многу свесни како и да го решат тој проблем, меѓутоа слушни ме внимателно. Сите ние имаме куп верувања или ѓубре ментално што велам јас во главата. Сите имаме предрасуди, сме се изгореле, имаме толку многу верувања зошто тоа треба, не е време или нема да функционира или не знам што, а тоа се верувањата кои што нас не саботираат. Втора работа, за да го добиеме тоа ментално ѓубре, апсолутно никој не сме свесни што се случува со нашата подсвест, какви образци и што се сме гледале ние во детството, каков однос имале родителите и околината на нас, дали предпринову предпазливо, дали може би закани сме добивале, може би омаловажување, може би се било суперно ние на таа возраст сме залепиле некој образец, а токму ова е најчесто што гледам дека ги спречува предприемачите и затоа секој месец имаме по 2-3 пати директно коучинг еден на еден, кога ќе видам дека супер сваќа, супер одговорил, се му е јасно, се е окей, но не исчекорува истото да го примени во дело, што значи дека само се работи за некое верување и кога ова го расчистуваме, буквално цела нова димензија добива на бизнисот. Инаку, само за искуство или само да пренесам едно информација, тоа е дека до сега не запознав човек кој што не е способен сам да го реши, само има некое верување кое што него му го спречува тоа истото да го направи. И по прашањата кои што ми ги поставуваат, по начинот на кој што ги гледаат нештата, во тавион се гледа дали и на кој место е проблемот. Доколку се работи за ала, доколку се работи за било што подобрување, тука сум да ги подобрувам, но повторно ќе кажам дека луѓето и те како се повеќе способни од што мислат дека се. Се надевам дека ти објаснив што е разликата помеѓу едно, друго, трето и види ти што тебе највеќе ти одговара. Јас секогаш велам кога ме прашуваат луѓето, Александар, што и како ти им помагаш на луѓето, па едноставна е формулата. Едноставно се што јас работам е само им го кратам патот, односно ако треба да, не знам, имплементира системи и да више не мора никогаш да оди на работа, сама компанија да работа, и му треба 10, 20, 30 години тоа да го направи, додека учи, додека регрутира, додека научи како се прави систем, додека научи како се прави протокол, додека се научи како се води состанок, додека научи се тие попратни работи, едноставно ќе му помине 10-20 години, а може најголем дел и никому, нели? И никогаш односно нема да напре, а со мене се обврзува и за една година го има истото се. Ако некој сака да дојде до милион евра продажба и му треба да експериментира преку 300 работи, со мене ќе стигне за една година или помалку. Ако некој сака да заработи повеќе пари или сака да го напреди својот бизнес, што значи дека се што јас работам е само го кратам времето. Сега, дали е скапо да се инвестира во менторство, во курсеви, дали во консалтинг, дали е скапо или не, па види се зависи од твојот мајндсет. Ако ти мислиш дека ова е нешто што ќе ти помогне, така и ќе биде. Ако ти мислиш дека ова е најголема продажба на магла и глупости, честитам, управо си, тогаш се ова што го зборев е платење слама или глупости. Ете, се слушаме во следната подкаст епизода. Ти благодарам што одвои време да ме слушаш на овој подкаст. Доколку сакаш да соработуваш со мене, најдоброто место е да се информираш за актуелните понуди е www.aleksandarkoczewski.com и секако немој да заборавиш да се претплатиш на мојот newsletter, каде што исто споделувам бесплатни информации и навремено ќе дознаеш за сите бесплатни онлайн тренинзи.